43. година, бугарскиот окупатор, фашистички окупатор, ја оплетка целата црква. Све е земено и опустошена е црквата. А 44. година, јас се сеќао као дете, значи, црквата беше запалена под притисок на бугарскиот окупатор од страна на партизанските одреди и чети до темел искори. И они се навраќа административци. Кои се тие административци? Не може тоа така, они како што мислам. Вака, со солзи во очите, 88-годишниот Бранко Кодрич, маджирмалски староседелец, се сеќава на 1943 година, кога црквата Пресвета Богородица била опустошена и запалена од страна на бугарскиот окупатор. Сабајлето рано, у 5 саат беше, веројатно 5 саат рано расветено, и полицајци и тие со бајонети и со тие со плави овој униформи полицајци и војници не истерава од тука, од црквата не истерава не само нас, него сите луѓе што спиева околу, не истерава и не сврлива поред варда тамо да стоиме. Ако веќе Света Богородица црква 43 година бугарскиот административец, како што они се налагаат, не се административци. Моето семејство и сите познаници постојано бевме под притисок и бегавме од едно на друго место, при секоја тортура и напад на окупаторот, раскажува Кодрич. Многу ретко одевме на училиште, иако дома се зборувавме македонски јазик, во училиште бевме присилени да учиме бугарски. Во спротивно, вели тој, сите ученици беа тепани. На таблата пишуе 10 пати, вика, аз сум българин, аз сум българин, 10 пати. Јас како дете седнав таму, ученик, и сите се излагава и кажуева. И на крај, ајде јас дојдов на ред да прочитам тоа. Го прочитав 10 пати, она ме прашаше таа Лилјана, никогаш нема да заборавам таа една проклета млада, беше ама многу насртна учителка. И еден Лењев, да ви кажам искрено, дали не знам, веројатно е тоа една процедура кај нив, како што терористички акт, значи еден голем Лењев Волков, и ми вика, ајде прочитај го, ја го прочитав тоа 10 пати, аз сум Бога, и на крај ми вика, а сега какъв си ти? Ја викам, македонец. А она удри мава е со Лењево по глава, по уси, по руки, по ноги. Јас од тогај никогаш не сум одишо, нити па на веронаука. Не можеме да дозволиме политичари да зборуваат за историјата или историчари за политиката, вели Кодрич. Ме боли душата кога вела дека Гоце Делчев е бугарин, а без факти. Сведоштвата како неговото остануваат запишани.